i ona što ovdje preko Sobra nije to i građanskite organizacije na svoje. E pa i za to ak je, znači, imame NIF. Imame i reporteri to teren, imame sudskite procesi se isto aktuelni. Ja idam so peđa okolo kampanje, idam so peđa da snimamo okolo sloganite, koliko targetot go pogotuvat. Da, i od nevladina tako je bidat 15 na minuti da objasnat kako ti je... A što je, koji sudski proces se dres? Денеска е Титаник. За изборните измами. Титаник е судскиот процес. Ке го имаме репортерот во студио. А шо е ова со... Што се повикани на распит овој Панчевски... Акмисот. Акмисот, извештајот за Акмисот, да. Да, тоа го третираме некако и идеме со тоа. Макар што... Ние синека се обидувавме да... Макар што демонтираат дека биле викнати... Обвинителството вика дека биле викнати. Не именувано дека имало... Ама имало на информација. Некој го подсетува дека Панчевски, треба вакансија заборави. Панчевски и Вангелов за еден ТВ рекоа дека не биле вика. Ама го третираме тоа, како еден ки имаме некако лифа около тоа. Дури објавивме информација дека има и еден осомничен, без да се прецизира кој од нив осомничен. Што го употребува Лакмисот, да. Добро, вести од свет ќе имаме со ден, а вчера чом го нема излез уцика, пошто треба кафе, а плати Влад, го не дојде на овакво. Како поминеш овика фидбекот од гледачите, пошто со гледачите шо викаат, шо ни сугерираат? Не се своја ноге, но вчера се биде лично тој на телефон со гледачите. Ја презема улогата на Јања. Интересно, но вистина, луѓето од другата страна има чест што може да зборуваат со чом. Не, па тоа е супер. Не, ама шо сугерираат? Требаше да плати тоа веќе да говорат и тоа, се сестам што му кажам за кафето. Не, шо вика Сано, кој е фидбекот од гледач? Нека се сеќаваат на... Ке оди на таа линија да биде за граѓаните, со граѓаните. Граѓаните во студио ги повика, ако не се лажам следната недела, тие што се вуваат да додат и во студио. Да, имаше една симпатична реплика со некоја жена, која што тврдеше дека ги третираме само ние кои што се за, афирмативно за референдум. А, да, тоа го слушам. Таа кажа дека е против, па ја покани да биде гостин во студио и да објасни зошто е против. На чом ја го видов она со овој професорот историчарот, беше тоа беше убави поенти направи за ВМРО и со најстариот академија. И тоа беше добро. Беше добро. Да. Инаку да не заборавиме, имаме и еден документарец од Едентава соработува со Скуп веб-порталот кој што работи на истражувачки истории. Ово е најновиот документарец. За повратниците од ИСИС. Да, за повратне. За регрутирањето од и ресоцијализација. И нивната ресоцијализација од невладината. Тај некоја девојка од Струмица што била таму. Или не знам како, нешто гледав. Се го погледаат гледачите и поканивме и од невладината Нексус, која што се бави со ресоцијализација на повратници на такви. Тоа е сериозна тема. Оти еве, веќе имаме пак, не бран, али сепак имаме, како завчера што беа 30 души, пак патени, нели се повредија комбетот. Пак има нов тренд на доаѓање на избеглици. Добро, Турција предупреди дека ова фашизам. Да, тоа може да биде. Да, не само на доаѓање. Мислам дека ќе биде криминал. Ова хеликоптеров со Хашимтач. А тоа не, апропо Хашимтач, мислиш за што за ќе има муавет за ова опцијава за граници менење? Ја мислам дека таа се распада. Не држи во. Што гледаме реакциите така толку се негативни за и на Косово, да. И Србија помогна, ама ние тој и со Дејан го дискутиравме во понеделникот. Гучич, додека беше на Косово и кога се врати, три пати смени позиција. Така што тоа е некој комплицирано сценарио, се пуштаат пробни балони, ќе видиме како тоа ќе оди. Не се знае кој точно, сега ја таму Могерина е малку загрејана и американците таму има една цврста. Е, малку е... Така што, но важно е нешто друго. Ја не би исклучил тоа. Ја пуштија, ја тестираат јако. За границите, но тоа значи само едно. Прво Македонија НАТО, па после дискусија. Ке евентуално, да, ја мислам дека тоа е врзано. Само по тој распоред. Само по тој редослед. Добро, Ане, ние десо Ацо денеска ова машко-машкиов пар, некако ќе ја врземе. Некако ќе успееме дено тако. Да, ќе мислам дека ќе видам. Ане, ти за утре не знам што, како. Ти си утре. Така.
Што ти е план, ќе си имаш, ќе и утре ќе кажеш. Денес сум во очекување на одговор на еден интересен интервју кој треба да имаме до дарна интервју, значи после 20-30 треба да го најмам некој. Да, добра, ништо, оке, оке. Ајде да видиме ја и Аце како ќе истераме вака машко-машки. Па ништо, се фаќаме за работа, чом не дојде кој што гледате. Ви кажам, не ни очекувам. Еве, вака јавно кажам дека ја ќе го частам следниот пат, па веројатно ќе дојде, не се плаши. Ајде за работа. Ајде се фаќаме за работа. Добар ден. Добар ден и од мене. Јас сум Ацо Кабранов. А јас сум Боријан Јовановски. Одиме поред. Да. Ние за почеток сепак се одлучивме да одиме со веста на денот, која што е од доцна синоќа. Ставот на ВМРО-ДПМН е околу референдумот. Дали ќе го повика членството на бојкот или на учество, сепак ставот на крај го соопшти лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. Рече дека секој по собствено убедување, но да не објаснувам повеќе, да одиме со она што како репортер до доцна синоќа и денеска го сумираше колешката Весна Велковска. ВМРО-ДПМН пресече. Доцна во нотта донесе одлука со која ги повика граѓаните на 30. септември. Секој сам, според собствено убедување, да постапи. Вие најдобро знаете што треба да направите, да го слушнете вашето срце и разум, рече Мицковски. ВМРО-ДПМН останува на ставот дека е против договорот со Грција, бидејќи со него се минува уставот и се губат сите предходно стекнати позиции, националниот идентитет, патните исправи. Личниот идентитет, се прифаќа ревидирање на културата. Се тоа е спротивно на нашите ставови. Тоа јас не го прифаќам, рече опозицијскиот лидер. ВМРО-ДПМН, по консултациите со граѓаните и реално различните мислења кои постојат меѓу народот за абстиненција или да се гласа против, но и оние помалкуте кои сметаат дека треба да се подржи, по одржаните состаноци со Централниот и Извршниот комитет, а и мајки во предвид, сето она што предходно го напоменав, и јасниот став дека овој договор е неприфатлив за нас, како и тоа дека се работи за надпартиско прашање, донесовме одлука секој граѓанин да постапи според собственото убедување. Секоја индивидуа со собствениот морал и совест, ке донесе одлука која смета дека е најдобра пред се за своето семејство и за нашата мила Македонија. Мицковски го повика премиерот Зоран Заев на ТВ дуел и обвини власта дека прерано ја започнала референдумската кампања. Дали ова значи дека Заев е во паника, праша Мицковски. Господин Зоран Заев, ајде заедно на дебата, на ТВ дуел, затоа што имаме на маса договор со Грција. Има многу лаги и лажни очекувања, афери, корупција, скандали, затоа што многу работи мора да бидат слушнати, јасно и гласно да им станат на нашите граѓани. Според Мицковски, референдумското прашање дали сте за членство за ЕУ и НАТО со прифаќање на договорот со Грција е манипулативно и свесно ги збунува граѓаните. Посочи дека неговата партија е за членство во овие организации. А цуриаку, не знам ти колку следеше социјални мрежи, да, доста седев и со нетрпение се очекуваше оваа изјава, потоа следеа лавина на реакции за про се разбира и контра, имаше најразлични ставови. И затоа мислиме дека е добро да погледнеме што се случуваше на социјалните мрежи по соопштувањето на одлуката на ВМРО-ДПМН во врска со референдумот. Владко Чаловски подготви едно резиме на оваа тема.
Од лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски, како политичар кој претендира да стане премиер на државата, се очекува јасен став за референдумот закажан на 30 септември, а пред новинарите има должност да одговори на прашања, бидејќи тоа е во полза на информирање на граѓаните. Ова е заклучокот кој се добива од реакциите на социјалните мрежи по изјавата на председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски синоќа при сопштувањето на ставот на партијата за референдумот. Донесовме одлука секој граѓанин да постапи според собственото убедување. Секоја индивидуа со собствениот морал и совест ќе донесе одлука која смета дека е најдобра пред се за своето семејство и за нашата мила Македонија. Познатиот новинар и колумнист Сашо Кокаланов во својата колумна под назив «Ти си знаеш» го критикува Мицкоски за својот говор, при тоа најмногу за барањето ТВ дуел со премиерот Зоран Заев. Најголем цинизам на синокешниот прес на Мицкоски сепак не беше тоа што го зацементира немањето став за референдумот, туку што го повика опонентот Зоран Заев на ТВ дуел за темата за која немаат став. Не знам што ќе одлучи Заев, ама треба да е будала да прифати да учествува во акцијата Лето за Македонија, сега, кога таа е завршена. Што има да се убедуваме допрва, кога веќе сте одлучиле да немате став? ТВ дуелот на Мицкоски со поддржувачите имаше логика кога ВМРО-ДПМНЕ се уште немаше одлучено што ќе прави. Сега е тоа тотално бесмислено. Пораките под Фейсбук објавата на Мицкоски пак од партиските поддржувачи најчесто се со порака дека од него сватиле дека треба да бойкотираат, но има и такви кои му замеруваат дека немал храброст самиот да повика на бойкот на референдумот. Најразочараниот синокешниот настап на Мицкоски се сепак новинарите, кои со часови го чекаа да го соопшти ставот од партиската говорница, а одбегна да одговори на новинарски прашања, нешто што беше практика на неговиот претходник Никола Груевски. Новинарката Фросина Димовска од Радио Слободна Европа по пресконференцијата на опозицијскиот лидер на Фейсбук напиша: «Настрана ставот на ВМРО за референдумот, разочарувачки и недемократски е по часови чекање да не одговара на прашањата на новинарите. Не бива така». Новинарот Фуркан Сали од ТВ21 пак вели: «Кукавички одговори кукавичката одлука, се обиде да ја ублажи со храбрата понуда за дебата, за да на крај не одговори на ниту едно новинарско прашање». Новинарката Зорана Гаджовска-Спасовска пак реагира дека и Мицкоски е лидер кој не сака да одговара на новинарски прашања. Неголемата реакција за Мицкоски сепак доаѓа од подпредседателот на партијата градоначалникот на Кавадарци, Митко Јанчев. Во изјава за порталот МКД, Јанчев вели дека не присуствувал на извршниот комитет вчера вечер, но неговиот став не е исти со оној на партијата. Колку што знам, само јас бев против ставот на партијата. Граѓаните членството сами доодлучат како ќе постапат на 30 септември. Јас сметам дека ВМРО-ДПМНЕ мора да има прецизен став за бойкот или излегување на референдумот. Вака топло-ладно не и личи на партијата. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ во однос на референдумот соопштен синоќа доаѓа на неполни 20 дена пред одржувањето на референдумот. Инаку по социјалните мрежи често се врзува она што одлучува ВМРО-ДПМНЕ со судските процеси, а тие се во теки денеска, има некои од процесите кои произлегуваат од ЦИО, нели, од бомбите. Да. Колегата Игор Стефановски секој ден ги следи, практично неговото работно место е во кривичниот суд 1, таму каде што се одвиваат овие судења. Денеска, од она што знам, но подобро тој ќе каже, речи си, сите се одложени. Игор, го имаме ли на телефон, Игор? На линија сум. Игор, повели, што се случуваше денеска? Имаше ли судски процеси или се одложи? Благодарам, Ацо. Денеска цели рочишта беа закажени во кривичниот суд, кој за сега две се одложени. Десетина минути и толку има работа новинарите утринава за следење на судските процеси во кривичниот суд. Судењето за изборни нерегуларности кој го води специјалното јавно обвинителство Кодиран Титаник се одложи поради болест на обвинителот Мартин Протугер. Неговиот адвокат достави медицинска белешка дека Протугер синоќа бил примен во ургентниот центар за да му се даде медицинска интервенција, но во судницата не се спомена какви здравствени проблеми има Протугер. На денешното рочиште требаше да бидат презентирани така наречените бомби, односно прислушуваните телефонски разговори. Процесот Титаник треба да продолжи на 24 септември, а пред тоа судичкиот совет, предводен од претседателот
Лотман Шабани очекуваат да доби известување од адвокатот на протокер околу неговата здравствена состојба. Во процесот кој се води во Скопска единица за изборните нерегуларности покрај протокер обвинети се и поранешни владени функционери како што се Никола Груевски и Гордана Јанкуловска, меѓу другите и актуелни пратеници како Илија Димовски. Во Кривичен се очекуваше и продолжение за одвоената постапка против екс-министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска за набавката на Мерцедесот од 600.000 евра. Меѓутоа, рочиштето од предходно одложено откако се закажа процесот Титаник, бидејќи Јанкуловска е обвината и во овој случај. Во Кривичен и ново рочиште и за развојната постапка против Димче Крстев, обвинет во предметот насилство во центар. Во редовната постапка па обвинети меѓу другите се поранешниот премиер Никола Груевски, а по крај него екс-министерот за транспорт и врски Милена Киевски, меѓу другите и пратеничката Данила Рангеловска, кога беше советничка во општина Центар од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Овој процес, наречен Шамари во Центар во јавноста, треба да продолжи на 21 септември. За сега се толку Игор, само прашање, да, ако може едно прашање, Игор, дали имаш информација што се случува со она вест која вчера се лиферуваше околу тоа дека се повикани на информативен разговор поранешниот претседател на Кривичниот суд Панчевски и на Врховниот суд Вангелов. Има ли се разјасни тоа што е? Се очекува тие да пристигнат на распит во редовното обвинителство, во основното, во Скопското обвинителство, меѓутоа до вчера која што имавме информацијата беше дека Дид Вангеловски, претседателот на Врховниот и Панчевски, се извинувам, претседателот на Кривичен и пораниш и актуелниот шеф на Врховниот суд Јова Вангеловски, тие за 1ТВ изјавеа преку телефонска комуникација дека не биле повикани на распит во обвинителството, а 1ТВ обезбеди пак поинаква информација до обвинителството дека им се испратени покани за распит, а меѓутоа според нашите извори, како што и објавивме вчера, дека станува збор за повеќе имена инволвирани во овој предмет, конкретно за Акмис. Злоупотреби со Акмис. Во сега случај се случува нешто там. Рачно на судски предмети. Да. Сепак, морам да потенцирам дека еден од инволвираните е осомничен, информацијата која што еден за ве вчера обетвај. Инаку, која сме, Ацок, и да. Судството, интересна вест е што е формиран судско-медиумски совет, кој би требало да расчисти некои недоразбирања во односите меѓу медиумите и судиите и судовите. И, еве, за наша среќа, уредничката на вести Гордана Дувњак е член на тој совет, па би сакал да ја вклучиме Гордана Дувњак како член на тој совет, самата да каже за што станува збор и која е целта на овој совет. Гота, повели. Овде сум. Добар ден, колеги. Добар ден. Само една мала исправка. Донесена е одлука за формирање на судско-медиумски. Затоа ти имаме тебе да ми објасниш што треба. Корегираш, да. Да, да. Одлуката е донесена на вчерашната седница на Управниот одбор на Сдруженијето на судии на Македонија. Веќе на 20-ти овој месец Советот треба да се конституира и да избере свој председател и заменик, а свечената промоција е најавена на 21 овој месец во хотелот Александар Палас во присуство и на американскиот амбасадор. А Гота, која беше потребата? Како дојдовте до оваа идеја? Што се случи да? Идеја се наметна како потреба и како резултат на долгогодишните проблеми и мали натегања кои што се јавуваа на релација судство и медиуми, бидејќи и двете условно кажано страни, медиумите сметаа дека треба да имаат поголемо разбирање за потребата и за нивната, спецификите на нивната работа, а времето покажа дека судството мора да излезе од својата зачауреност и да се отвори да кон јавноста и да биде по транспарентност. Некаде во април оваа година во организација на Сдруженијето на судии на Македонија и на Американската амбасада беше одржана една работилница на која што присуствува
и гости, и од регионот, и од пошироко. Во таа прилика имавме можност, ние новинарите... Да видите како функционира на други места тоа. Да, како такво судите, нешто веќе постои, веќе постои во државата Масачуст, каде што во рамките на Врховниот суд постои едно советодавно тело составено од суди и од новинари. Претежно новинари кои што работат на судската проблематика. Значи, одиме амерички. Да. Амерички. Фала го, фала го на Дубњак. Благодариме, да. А и, уште, сега само може би уште еден детал за да... Само кратко те молам. Само ти. Кратко. Да. Значи, телото ќе број 21 член, од кој што 11 новинари, 10 ќе бидат... И ќе биде советодавно, пробоно ќе се работи и ќе се отвараат теми кои што се одинтересуваат. Со среќа и за Арно да е за... Со среќа. По интересна јавност. Ја сакам да... Да, ти благодарам, Гордана. Ја сакам да најавам еден серијал кој што од денеска ќе го започне еден ТВ. Нешто што, верувам, ќе ги интересира сите граѓани, бидејќи се работи за нив, односно... Каква храна купуваме од маркетите, дали е со изминат рок и што е она што е се продава на акција. Знаеме дека тука е прикрај... Таму има закопање баги дреме, да. Ке правиме едно истражување во серијал. Утре ке имаме и гости од институциите, ми се чини од Агенцијата за храна, но најдобро е да ја слушнеме колешката Атовска, таа ќе го најави, ќе најави ова истражувачка сторија. Голем избор на маркети, уште поголем на продукти. Но дали при изборот на прехранбени продукти внимаваме дали е истечен рокот на употреба? Ваква дилема наметна гледач на еден ТВ, кој не информираше дека купил производ без да забележи дека неговиот рок истекува следниот ден. Нашата телевизија почна да истражува и посети неколку супермаркети во градот. На полиците со прехранбени производи не забележавме производи со поминат рок, но забележавме дека речиси сите производи кои се продаваат на акција се со рок непосредно пред истекот. Ги прашавме и потрошувачите дали внимаваат на рокот кога купуваат производи. Па претежно да. Дали ви се случило да купите нешто со поминат рок? Да, многу пати. Да, внимавам. Ама некош ти заборавам, ама претежно гледам. Па се трудам, кога е, да, ако може да прочитам, пошто некојаш и рокот многу тешко се наоѓа. Да, и тоа се слуши. Потрошувачите сметаат дека производите на акција кои се блиску до истекот на рокот треба да бидат посебно значени. Би требало, и јас мислам би требало да има посебни гондоли или посебни места кај што ќе се назначи дека тие производи се, да кажеме, со многу краток рок, дека имаат или поминат рок. На голем дел од анкетираните граѓани им се случило да купат производ со поминат рок, но дел од нив не се охрабруваат да пријават. Се пожели кога е расипан производот, конкретно да бидам за корите, многу често во некои продавници се му влосани и ми ги враќаат. Ако не е проведен рокот, има уште 10 дена, ама се му влосани. Па не, знаете што, таму малку е комплицирано. Кога ќе пријавиш во инспекција, они ќе ти кажат, па кажете од каде, па дојдете овде, па лично, па изјави, и тоа е се вака малку работи кои што баш и тешко се средуваат. Еден ТВ ќе продолжи да истражува и ги охрабрува гледачите кои ќе најдат на производ со сомнителен или поминат рок да информираат нашата редакција за навреме да ги алармираме надлежните институции. Кратко ќе подсетам дека почнуваме една истражувачка новинарство, каква храна и со изминат рок или не се продава во скопските маркети. Многу ќе ни биде на корисно ако се јавувате се, да, се јавувате и да на пријава телефоните и на Facebook на 1tv.mk. За да ви се плашат продавачите. Да имаме информации и да ни помогнете што поцелосно да го истражиме овој случај. Ацка, уште кратко пред да одиме пред блокот реклами и вестите, денеска актуелно во гости е косовскиот претседател Хашим Тачи, средба со Заев, пред вестите кои се изјави од нив околу содржината на овие разговори, потоа ве оставаме на вестите, а се враќаме во следниот термин. Ние се стремиме да одиме кон ЕУ и НАТО,
Затоа Косово ве, почитувам премиере, ве ви дава потполна подршка и на вашите партнери во Македонија за да се движите напред кон зачинувањето во НАТО за Европската иднина и ги повикувам со мојот скромен авторитет на Косово како соседна земја на Македонија сите луѓе сите граѓани на Република Македонија без разлика да учествуваат на референдумот и да гласаат за Македонија во НАТО значи мир за целиот регион. Важна и заедничка точка во нашето поврзување е и регионалната соработка и интеграцијата во Европската унија и НАТО. Тоа е нашата стратешка определба за која веќе имаме потврдени позитивни искуства. Тоа е резултат на нашиот пристап во овој процес. Тој е многу отворен, конструктивен и искрен, без никакви скриени агенти. Република Македонија го поздравува тековниот диалог меѓу Приштина и Белград. Напредокот во таа насока го сметаме како клучен за одржлива регионална стабилност и развој.